Почитувани граѓани, почитувани медиуми, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, преку владата и парламентарното мнозинство што го предводи, останува посветена на помош и поддршка на граѓаните и стопанството во справување со економските последици од коронавирусот. Мерките посветуваат особено внимание на самостојните вршители на дејност, занаетчиите кои се погодени од корона кризата. По носењето на ребалансот на буџетот, Министерството за економија ќе објави јавен повик за кофинансирање на трошоци за занаетчии, при што се предвидува надомест на 60% од трошоците или максимум 30.000 денари направени за набавка на алати и репроматеријали по апликант. За оваа намена, од буџетот на Министерството за економија се предвидени 15 милиони денари. За поконкурентно занаетчиство, веќе од 1 јануари следната година, данокот на додадена вредност на занаетчиски услуги ќе се намали од 18 на 5%. Важно е да се напомене дека занаетчиите и самостојните вршители на дејности и натаму на располагање ги имаат антикризните мерки, како што е поддршката за исплата на платите и пристапот до бескаматните кредити од Развојната банка. Почитувани граѓани, како одговорна партија Социјалдемократскиот сојуз на Македонија продолжува да спроведува мерки и политики кои обезбедуваат помош за секој поединец и за секое претпријатие. И во време на сериозна светска здравствена и економска криза, грижата за сите продолжува. Ви благодарам.